Тетовци повторно ќе имаат можност да уживаат во магијата на киното. Центарот за балканска соработка Лоја трета година по ред го организира интернационалниот фестивал на краткиот филм Watch Out. Отворањето е на 21 мај, среда, со почеток во 19:30 часот во амфитеатарот на Музеот на КПМ Тетово, а ќе трае до 24 мај. Целта на фестивалот е поддршка на локалната сцена, откривање и поддршка на независните уметници и култивација на публиката во Тетово и Балканскиот регион. Ова е еден од позначајните активности што Лоја ги превзема, значи, ако треба да се одвојат некои две-три активности, токму Watch Out е еден од таквите активности кои Лоја го прави во градот. А фестивалот е одличен избор на филмови и се случи во еден посебен контекст. Значи, ако ме прашувате нешто што овој фестивал го прави посебен, е не само извонредната програма која нуди, не само самиот концепт кој го нуди, туку и можеби единствениот фестивал во целата држава кој се случува без ниту една и никаква поддршка ни од централна, ни од локална власт. Ова е трета година кој фестивалот има нагорница, значи кој расте, и трета година кој сепак се случува во доброволна фаза. Значи, еден од клучните чинители, двете од клучни чинители ги гледате тука, но зад нив е исто голем став од Лоја, волонтери кои помагаат несебично да се реализира овој настан. Ве поканувам, се надевам и времето ќе биде наш сојузник утре, да присуствувате на отварањето на фестивалот. За сигурно таму ќе биде авторот на турскиот филм, авторката на турскиот филм, и разбравме вчера дека целиот продукциски тим на копродукцискиот филм од Русија, Германија, Англија, самостојно со свои средства ќе доаѓа тука и, значи, ќе присуствуваат во фестивалот. Така да ова е еден од одлична можност не само за гледање филм, туку и за размена на искуства. За ова трето издание конкурирале повеќе од 100 филмови во различни жанрови од 40 земји. Проекциите на филмовите ќе бидат на отворено, а во зависност од временските услови, доколку има потреба, филмовите ќе се следат во Центарот Лоја. Watch Out оваа година ќе се одржи од 21 до 24 мај, како и претходните години, во просториите, амфитеатрот на Меморијалната куќа на Комунистичката партија овде во Тетово. Ако времето нема да ни годи, истите проекциите ќе се држат овде во просториите на Центарот Лоја. Прикажувањето на филмовите ќе биде секој ден од 19:30 и влезот секако е слободен за сите граѓани кои се заинтересирани. Годинешново трето издание е посебно интересно за нас, затоа што ги надмина сите наши очекувања кои ги имавме претходно од претходните две изданија. Добивме над 100 апликации за филмови во многу категории, многу различни жанрови и навистина беше тежок процес на стручното жири кое го имавме оформено за потребите на фестивалот да ги селектира филмовите кои ќе бидат прикажани, а уште потешка задача беше да се селектираат победниците, затоа што квалитетот беше навистина исклучителен. Годинава во трите категории за документарен, краток игран филм и експериментален и анимиран филм, победници се по категории. Несликан Силигур од Турција со филмот Алцхајмер во категоријата на краток игран филм, Астра Золднере од Летонија со филмот Treasures of the Sea во категоријата на документарен филм и Гиули Флореа од Романија во категоријата експериментален и анимиран филм. Наградените автори ќе бидат присутни на фестивалов овде, односно ќе бидат присутни авторите од Турција и од Летонија. Исто така ќе имаме и други интернационални гости кои ќе бидат присутни за време на фестивалот. Наградените добиваат една од овие статуетки, што се пред мене. Исто така, во текот на фестивалските данови, односно на 22, 23 и 24, ЦБС Лоја организира воркшопи, работилници за филм, кои ќе бидат нешто што до сега сметам дека се нема случено во Тетово. Имено одлучивме заедно со тимот на Watch Out да направиме работилници кои луѓето немаат шанса да ги следат на некои други места, што не се учат по факултети, по приватни школи за фотографија и филм и така и слично. Значи, на 22, 3 и 4 ќе се одржуваат работилници за режија и сет дизајн, односно сценографија. Работилниците се бесплатни, ги повикувам сите што се заинтересирани да присуствуваат на нив, затоа што е ретка можност каде што може да се научат и да се видат кои се техниките и како се работи на овие теми. Филмскиот фестивал Watch Out носи филмски работници од регионот и светот. На отварањето ќе бидат прикажани пет кратки филмови селектирани од жирито. Втората вечер исто така ќе се промовираат кратки филмови, третата документарни, а на затворањето присутните ќе можат да проследат експериментални и анимирани филмови.